Вчера бев до пазар, го видо бараков лазар. Одлично, многу е тоа јако. Јас не знам толку јако, брат, ама можам да. Да пеам јас место Ана. Ако даде Ана јас, ќе се качам, а ти ќе ме плеснеш во газ. На нехомосексуален начин, не, ти ми само... доаѓаш во емисија вако зачин. Не само другарски ќе те бацам, позади ќе те гушнам. Може така. Тоа да. Ама некогаш не мора рима, кога нешто друго има. Што има, дали мебел прима? Или некој парите ги зима. Ој бе. Некој по улица идеш, не си сигурен. Дали ќе те сретне некој и ќе ти земе нешто твое. Или... Сега ќе дојдат многу црнци. А, и знам, тие циганела ѓупци. Ќе дојде со нив и бугарин од Бобо. А, диже Бобо, Бобо, јаде слов. О, да. Тој од нашето време, пред тоа, пред нашата ера. Телевизија е ера. Ера. Која сме ке телевизија? На ТВ додава многу филмови. А, има, само ти јави се позови. Добро. И тогаш гаран филмот ке го пуштат, а јас ке дојдам и ке ги гушнам. Филмовите се многу лоши снимки, ама тие гајле, нема ни за круасан. Немам ни за круасан. И јас немам да за круасан. Круасан, круасан, круасан. Круасан. И сега Ана се уключа. Круасан. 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 Нема спасе да се јави на телефон. Спасе нема, брат, ни малце бонтон. Спасе сега изгледа лежи во некој ковчег под земја и се ежи. Сега спасе многу ми тежи. Кај да си гарант, нешто те жежи. Не знам, жежи, дали е збор. Сега спасе ќе каже нешто заедно во хор. Ај да пробам и ја да пеам. Не знам што ќе кажеш, јас ќе се смеам. Јас пеам ко сам Арджиев Ристо. Не, не. Бар би сакал тука да сме си близко. Не си толку лош како него. Пееш боле од Зана и од Брена. Чекај да ги прашам нешто у режија. Режија, дали се дојдени нашите гости? Еве, Владо вика, не се, не се, не се да. Нема ни да дојдат изгледам. Ед гостите се на камени мост. Легнати на земја на картон. Зошто така збориш бајак, бе, брате? У контейнер брцат нема карате. Дали има врска дека се црнци? Не. Па да ме боси голи, они имат врвци. Они се директно од шутка. Не се свесни, ама нешто ги путка. Како зебра црно со бело, така тој доаѓа од село. Од село, од куќа со картони. Он не користел никад куртони. Не. Без куртони многу деца плачат. Ама боле така, бар не се мачат. Е, на Битпазар штеки продават.
A sega ke dojda ti nešto ke klavat ovde, da. Da, tvojot gaz, čaša, da, fotelja, da, da, da. Nešto ke stava tuka, brat, pou, da. Kavijar so manžarina, alah, alah, mila zina. Почне да прави терористички номери. Терористички номери. Дали го забележуваш? Ајде да напоја, сајде.